Кажете јасно и гласно дека вие со Пуцко Петров ќе ја градите целиот ДУП таму. И сите згради се пола-пола таму. Како бе во Алумина ја пола-пола со Пуцко, а вие во Сарај со Имер не сте пола-пола, а? Односно во Ѓорче Петров, не сте пола-пола со Имер. Да, да, ама вашиот лидер седи во Форца и договара. За што договара? Јас и сега кажувам, јас сум за планот во Алумина. И сум бил три пати претходно како што сте биле вие. Ја не отстапувам од тоа. Јас сум за модерно Карпош. ВМРО-ДПМНЕ во општина Карпош имаше програма дека нема ни една зграда од оваа страна на реката Вардар. И ние ревносно, како советници, се бориме во исполнување на таа програма. Колку сте евтини и колку сте провидни? Го гласавте ли планот за Злокуќани? Злокуќани не е од оваа страна на Вардар, мислите од десната страна, туку од левата. Го гласавте ли не? Го гласавте ли планот за Технопавер и тој дел кај болница Бардовци, за да ја дислоцираме бетонјерата, за да планот отиде во анкета да го види народ? Гласавте против. И потоа, со индиции зборам, со основано сомнение, дека другарите на овој сега што ви е во притвор, обезбедувањето на Христијан, кој што го истепа нашиот советник, Александар, тој со другарите, значи, има индиции, преку Лепенец влегоа на човекот и му ги запалија бетонјерките. Четири миксера му запалија. Четири миксера му запалија. Тоа е инаку од левата страна, и на Вардар, и на Лепенец. Тоа е вашата принципиелност. Кој не игра по вашите ноти, ќе сноси освета. Јас не играм по ничии ноти и вие се обидувате да ми се осветите мене. Ама немате шанса. Ама немате шанса. Многу сум силен на вашата освета да ја одговорам. Се обидувате да им се осветите на граѓаните на Карпош, ама тие ќе ви се осветат. Ќе видите дека тие ќе ви се осветат.